Цените на основните производи се доста популарни на социјалните мрежи. Сега ќе видиме како изгледаат цените во Австралија. Банани 3 долари. Иначе Австралија позната е по производството на банани, така да со бананите во Австралија немаме проблем. Авокадо долар и пол, што значи вели Хас авокадо, долар и пол едно авокадо. Така да и со авокадото нема Австралија проблеми, пошто произведе доста авокадо. Е, сега интересното е 9 долари доматите. Во Австралија доматите коштат 9 долари за кило. Ама во Австралија доматите, тој што живее знае колку се лоши. Значи, ова на се личи, али на домат тешко. На домат тешко ова. Толку е тврдо што ако го фрлам накај ѕидот и ако го удрам ѕидот со ова, ќе отворам дупка. Многу тврдо нешто. Еве, колку се паметни австралијаните. Гледај сега, ни го купуваат гравот Пелагонија, Пелагонија грав во супермаркет во Австралија и ни го продаваат 2 долари и 50 центи. Колку е тешко ова? 375 грама. Грав Пелагонија. 2 долари и 50 центи во Сиднеј. Free range јајце или наводно како кокошката слободно шета, не е затворена, 6 долари 40 за влошка, free range јајце, значи овде во Австралија кога ќе се каже нешто free range или органик, многу е, многу така, ја менва цела игра. 6 долари 40 за влошка јајца free range. Еве една паштета, паштетата е 2,20 на Аргета. На Аргета пилешка 2,20. Подравка супа во Австралија 2 долари 40. Во супермаркет во Сиднеј. Подравка супа 2 долари 40, зеленчукова, vegetable soup. Меленото месо 13 долари, се работи за три ѕвезди мелено месо, знаете, овде има три, четири, пет ѕвезди. Пише со 17% мрсно, значи околу 13 долари за 1 кило. Овде најдов нешто што е многу популарно кај нас, македонците и балканците, значи кафе турско. Ова не беше толку зачестено во поодминатите години, да речам пред 10 години, барем јас нема видено, али овде моментално кафето турското за колку е ова, 250 грама, турско кафе, ова не е лошо. 5 долари 20 центи. И плюс е на попуст. Со жолта етикета, чим е со жолта, знаете дека е на попуст. 5 долари 20 центи било 6,50. Турско кафе. 2 долари за 100 грама. Турско кафе во Австралија. Значи, цените после во пандемијата се зголемени за едно 2-13%. Ка, на пример, сега ако земите едно најлонче и го наполните со барем пет-шест работи, ќе излезете и ќе завршите со негде 100 долари, што не беше случајот пред пандемијата. Нутела, мојата омилена, 10 долари 50 центи за килограм Нутела во Австралија. И нормално пиле печено во супермаркет како овој не смее да нема, 12 долари пиле печено. 12 долари. Мојот омилен мајонез од детството, Томи, 6 долари овде во Австралија. Значи го јадам од дете и не престанав никогаш да не го јадам. Томи мајонез, еден и единствен. 6 долари. Овошен џус или портокол со манго, 2 долари 40, исто со жолта етикета, што значи дека моментално е на попуст, точно така, пола цена, 2 долари 40, бил 4,80, али денеска се продава за 2 долари 40. Леб сега пресен, 3 долари во Австралија, вака спакован фино во оваа кеса. 3 долари сомун леб. И за сите кои пијат млеко во Австралија, обичното млеко е 3 долари и 30. А иначе, посното млеко, што значи лајт, исто така иста цена, 3 долари 30. Исто и од млекото има некоја на брза продажба, чим има налепница вака, тоа значи дека рокот веќе му изминува, еве, 9 јуни, денеска сме 7, што значи дека тоа оди на брза продажба. 3 долари 60. Пастеризирано млеко, 1 долар и 35 центи за литар млеко. Пастеризирано млеко во Австралија. Долар 35. Еве го маслото, маслото беше доста популарно последните неколку недели по социјалните мрежи. Моментално, еве, ова е vegetable oil или зеленчуково масло за 4 литри. 4 литри барат 14 долари и 50. 14 долари и 50 за 4 литри масло. Нормално, ако земите повеќе, ќе ве кошта помалце. Канола маслото, ова го земаме доста за дома, 14,50, исто за 4 литри. Сончогледово масло, 13. Малку поскапо, што значи дека сончогледовото за 2 литри 13 долари. А зеленчуковото 4 литри 14 долари. Компири паковани, 2 кила, 4 долари и 50. Значи, 4 долари и 50, ова најлонче со овие паковани компири или 2 долари 25 кило. Паста, 2 долари 30 центи. Некоја Сан Ремо паста, исто во жолто, со жолта етикета, што значи дека е намалена во случај 20%. Паста Сан Ремо, 2 долари 30. Диња, 3,5 долари по парче. Али јас во Австралија диња и, добро, динче може некој пат да се погоди благо, али лубеница јас лично имам добри лубеници јадено, али она одлична баш не. Диња, 3,5 долари. Некоја друга врста на диња. Gold Honey Dew. Така му името на оваа диња, исто малце поскапа, 3 долари 90 по парче. Еве, лубеницата, како што кажав, немам јас баш јадено некоја одлична лубеница во Австралија, али ова е, вака нешто како бледа, како, не знам дали не знам јас да одберам или што е работата, али лубеница одлично во Австралија немам јадено. Добра да, ама одлично не. Освен пиле, печати свинско. Освен и свинско, печати телешко, говедско. Значи, какво месо сакате, овде го печат и го продават по многу достапни цени во секој супермаркет. Костен. Фстаци, бадеми, индиски ореви, 16 долари кило. Кока-кола, две за 5 долари 30. Кока-кола, две шишина за 5 долари 30. Пепси, шише Пепси, долар 40. Во жолто, чим овде во жолто во Австралија, тоа значи дека е намалено, еве вика 40%, Пепсито било 2,50, едно шише Пепси. 2 долари и 50. 500 грама маргарин, 2 долари и 50. Пилешко 4 долари. Иначе, кога ќе сме кај месото во Австралија, мислам дека јагнешкото и говедското се најдобри и на последно место ќе го клаиме ова пилешкото, кое е највештачко месо според мене. Така да избегнувајте пилешко во Австралија. Тоалетна, 3 долари и 20.